Здраво на сите, започнува новото издание на нашиот подкаст. Како што течеа најавите, така и се остварува. Одбележуваме месец на женското здравје и согласно тоа во нашето студио денеска имаме доктор, тоест докторка од таа област, специјалист по гинекологија и акушерство, доцент доктор Ирена Андонова, наша позната докторка долго време во клиника Жан Митрев и има многу што да каже на оваа тема. Докторка Ирена, добро дојдовте во мојот подкаст. Добро ве најдов, јас благодарам на поканата. Да, долго време се договаравме кога и како, еве токму сега време кога одбележуваме женско здравје. Како докторка која што работи долги години во клиниката и генерално во оваа област, како ја оценувате свесноста на женската популација кога станува збор за нивното здравје? Па свесноста на жените во последно време, поготово, можеби поради овие емисии кои што ние ги правиме, не само ние, се разбира дека ги работат и другите телевизии, така, и другите радии, врз основа на списанијата кои што ги има, но она што може да го прочитавате на интернет е многу поголема него што беше на почетокот кога ја почнував со мојата кариера. Така да сега бараат консултација, бараат помош и при појава на минорни симптоми, не чекаат да се појават некои големи проблеми за да дојдат на преглед. Оној дел од популацијата кој што е можеби малце постар, кој што завршил со репродукција, кој што направил некаде околу 60-70 години, тука имаме малце проблем, велат, па се ние што ќе правиме на гинеколог, зашто да идеме ние на гинеколог, па ние сме родиле, па ние немаме никакви сега симптоми, па нема потреба да идеме на гинеколог. Уствари оваа емисија за да им кажам дека треба да дојдат. Треба, да. Токму така, значи новите генерации се веќе поедуцирани, читаат, следат. Да, апсолутно. И знаат какви опасности следат доколку нема генерално грижа за своето здравје, абсолютно, без разлика дали е гинекологија или било кој друг сектор. Па да, ја верувам дека за целокупното свое здравје, не само за гинеколошкото здравје, се доста свесни и доста совесни во однос на тоа да бараат лекарска помош кога им е потребна. Така, вие доаѓате денес директно од Сава, така, ве почекавме малку, но еве почнуваме на време. Сепак, кои се најчестите проблематики кои што ги среќавате како доктор кај жените конкретно од нашата држава и како тоа се движи изминативе години? Што беше, да речеме, актуелно, што е сега или се уште се истите болести и проблематики, па само ги третираме на посовремен начин? Значи, проблематиките во принцип се слични или се исти. Она што можам да кажам дека можеби самата пропаганда која што направивме за свесноста на рак на грлото на матката не донесе да имаме помалце случаи кај кои што ќе третираме рак на грлото на матката или многу помалце да имаме случаи кои што би имале авансиран стадиум на рак на грлото на матката. Превентивно, значи сме делувале превентивно и целата онаа кампања која што не е само од нас, него од Светска здравствена организација направила да девојките денеска се многу посвесни него порано што биле, доаѓаат многу почесто и порано на гинеколошки преглед и ни даваат можност на нас како лекари да ние сето тоа можеме да го фатиме на време, да го лекуваме на време и да ни дозволиме да се развие понатаму. Она што други проблеми на кои што често се жалат се нерегуларни менструални циклуси, за кои што мислам дека имавте тема во претходната емисија за која што веќе зборувавте. Потоа се жалат понекогаш на, на болки, на појачани вагинални секреции или вагинални инфекции. Некојаш доаѓаат на гинеколог како резултат на тоа што имаат покрај појачана вагинална секреција, проблеми со мокрење. И имаме пациентки кои што доаѓаат и кои што се жалат на некои перименопаузални, менопаузални симптоми, све почесто во последно време. Значи, тој број на овие жени се зголемува од причина што на времето беше, па добро, еве сега имаш 45 и нормално е. Нели, менопауза или перименопауза и тоа е тоа и сега ќе издржиш и толку е. Меѓутоа сега како што читаат, нели, или како што сите нивни наоди кои што им ги давате ги споредуваат на вештачка интелигенција, пошто имам пациентки кои што ми рекоа, знаете, јас тие анализи што ми ги дадовте ги ставив во чат GPT и добив одговор. Нивната свесност се менува баш на таа генерација и они сега бараат помош, бараат поддршка, бараат нешто што би можело да им помогне во тој природен период. Така е, таа вештачка интелигенција често пати ги прашувам докторите колку помага, колку пак од друга страна можеби насочува погрешно или ги буни пациентите или вас како доктори ви прави некаков проблем кога ќе дојде некој пациент или пациентка
доста многу начитана од вештачка интелигенција, па тешко може да ја убедите дека можеби тоа не е така. Значи ние скоро имавме проблем со вештачка интелигенција, кој што читаше одреден запис на фетална срцева фреквенца и кој што родителите тврдеа дека врз основа на вештачката интелигенција им рекла дека тој запис е нормален и нема потреба да се прави ништо со бебето. Да, чинам запознат сум тој со тој случај. Да, станува збор. Да, кажете ми, еве преку тој случај да опишеме што може да се случи. Значи, го ставија бебето во животен ризик заради вештачка интелигенција и вие како доктори како реагиравте? Без никаква доверба во она што го раскажува и го кажува доктора. Значи имаме од крајност до крајност. Имаме луѓе, например, јас ретко ја користам вештачка интелигенција, меѓутоа има луѓе кои што ја користат, поготово помладите генерации, многу често. Вчера имав пациентка која што да ви ги пратам јас анализите да ги видите, меѓутоа јас ги пратив и на ChatGPT, они ми рече дека се добри. Добро, супер. Али second opinion, демек јас сум после оваа вештачка интелигенција. Така да секогаш, значи она вештачка интелигенција се уште не е дојдена во таа фаза да вие да направите амплак на сите ваши анализи што ги имате да добиете одговор што диагноза имате. Не може само врз основа на одреден параметар да добиете вие диагноза и 100% да верувате. Без преглед при тоа. Да, во таа диагноза. Тоа би значи дека целата едукација која што сте ја имале до тогаш не важи. Да, сепак затоа и велите да го видиме пациентот. Апсолутно. Апсолутно. И секој пациент е различен. Ние сега се стремиме да направиме персонализирана медицина. Персонализирана медицина значи дека секој пациент има различен одговор на различен лек. Така, вештачката интелигенција спротивно тоа е униформност. Униформно. Така, има различен одговор на различен лек. Има различен микробиом. Не значи дека сите оние пробиотици кои што сега се наоѓаат на пазарот се исти за сите луѓе да ги пијат. Докажано е според студија дека ние сите имаме различни типови на микроорганизми кои што се наши хомицилни. Наши се. Да. И ние ако ги смениме со тие што ќе ги пиеме пробиотиците, може да направиме дисбаланс. Така да у медицината све иде напред. Најверојатно ќе има и многу напред и со оваа вештачка интелигенција која што имаме, меѓутоа се уште е рано да ние овде речеме да, она ми кажа дека све окей, јас не треба ништо да направам повеќе. Да, и одговорноста по тоа никој нема да ја сноси. Не знам, одговорноста вештачката интелигенција најверојатно не ја сносува. Не знам дали тој што го направил тој софтвер за вештачка интелигенција може да ја сноси одговорноста. Сега тоа е легално прашање што мислам не е наше да дискутираме сега, така. Одговорноста на користење е наша, на корисниците. Да. Еве да се навратиме сега кон одбележување на месецот на жената. Имаме една кампања која што е актуелна, каде што нудиме многу поволности за сите жени кои што ќе дојдат прегледи, сето она што е микробиологија, други анализи, генетски испитувања. Да, нудиме комплетен системски преглед на секоја жена во која што е вклучена и кардиоваскуларна проценка, психолошка состојба, ендокринолошка состојба, значи све што може неспоредливо со ова вештачка. Да, се што може да направиме и да доколку една жена сака комплетно да се прегледа, како треба да постапи, да ве најде вас, да дојде во клиниката и што се може да направи, а да биде сигурна дека таа нејзина состојба ќе биде добро прецизно скенирана. Значи, оно што треба да го направи е гинеколошкиот преглед. Во гинеколошкиот преглед, во зависност од тоа каква анамнеза има претходно за однос на цитолошки скрин за рак на грлото на матката, може да се земе соодветен бриз, нели, за рак на грлото на матката, или доколку има друга симптоматологија, може да се направат понатаму лабораториски анализи, во кои што освен лабораториски анализи како крвна слика и биохимиски параметри, можеме да направиме голем број на хормонални анализи, или пак доколку например на гинеколошкиот преглед ние видиме дека станува збор за некоја цистична туморозна формација, нешто што ни буди интерес понатаму, што не сакаме да го ставиме така, може да направи туморски маркери или туморски анализи кои што ги имаме кај нас. Оно што може да го направи е ехопреглед на тироидната железда. И исто така, доколку поготово ева ако зборуваме за некој период на перименопауза и менопауза, многу често кај жените се јавуваат палпитации. Тоа значи дека одеднаш срцето почнува забрзано да работи во одреден период и после тоа се смирува. Би било многу добро во тој период да направат, и ако тогаш не направила, една кардиоваскуларна проценка.
се во нашата клиника во Све еден може, ден. да, све во еден ден, све можеме да организираме, све можеме да направиме. Мислам дека имаше некој попуст на одредени цени, Така, веќе се кои што актуелни. се објавени, кои што ќе ги видат, јас навистина вака не ги На знам. нашата интернет страна, Facebook профил, Instagram профил ќе може видат да видите. све што може да се направи, све што можеме да им понудиме. Уствари, јас мислам дека нема анализа која што не би можеле да ја понудиме, освен биохемиски анализи, имаме нели компјутерска томографија, имаме магнетна резонанца која што мене посебно ми е корисна доколку сакам да разгледам за одредени тумори кои што стануваат за женски генитален тракт, пошто она е златен стандард, значи е неприкосновена во однос на тоа за било што мене ми е сомнително што треба понатаму да се анализира или пак треба да се оперира. Да, вие влегувате и во сала, Да, хирургија. апсолутно. Конкретно како стои таму работата во смисла што се третира од вашиот Ние третираме све што е, значи гинекологија, акушерство. Сигурно се запознаени гледачите дека од пред скоро година и пол ние имаме акушерски оддел, имаме родилна сала која што е тотално опремена со современа апаратура, со многу добри доктори, каде што максимална грижа и нега се посветува и на жената, и на новороденчето, каде што имаме исто така нели педиатри, неонатолози, каде што третираме дури бебиња кои што се по 30 гестацијска старост. Значи предвремено родени бебиња предвремено родено бебиња кои што ги успешно ги третираме во нашата болница, значи тоа е во областа на акушерија, во областа на гинекологијата ги работиме сите современи минимално инвазивни хируршки процедури кои што денеска се апсолутен да кажам, нели, златен стандард кој што се работи секаде во светот и всушност работиме све што може да се работи од гинекологија и акушерство. Нема дел или нема област, со исклучок, еве сега тука ќе се овакво, што е во план, не работиме инвитро фертилизација, значи не работиме со парови во однос на инвитро постапка за стерилитет. Може како предизвик еве во иднина Па нашата клиника и нашиот дека инвеститор дека набрзо и тоа ќе биде, преземе така акција. да ќе можеме да кажеме дека еве сега конечно сме ние комплетна гинеколошко-акушерска можда не клиника или оддел во Жан Митрев клиниката. Кај се татковците, доктор? Дали нешто за нив? Што имаме за татковците? Да. Значи, секој татко може да дојде да присуствува на породувањето. Има ли интерес? Јас имав, па дури мислам дека некаде имавме слика каде што таткото облечен целосно во стирална униформа, Паѓа во несвес. со стирални Или не? Не падна во несвес, него ја пресече папочната врвца. Тоа е интересно. Да, и после тоа беше демак да се слика, таткото заплача, пошто претходно беше второ бебе, претходното бебе се родило во друга болница, каде што не му било дозволен пристап или не можел да присуствува, така да има многу, имаме и понекогаш тажни нели моменти кога оперираме карциноми, меѓутоа во нашата или во мојата струка, и зашто сум ја одбрала да ја сакам оваа струка, е поради тоа што имаме и многу среќни моменти. Да, вие прва го фаќате бебето кога ќе се роди? Прва го фаќа акушерката. Акушерката. Значи прва го фаќа акушерката и она што сакаме да го направиме после, кога ќе го фати акушерката, е веднаш да го стави на стомакот или кај мајката, да го предаде на мајката, додека се уште не е папочната врвца функционира, додека се уште не е пресечена и се смета дека тој прв контакт е многу важен за емотивниот развој понатаму на бебето. Пошто сега прават студии колку е важно да седи бебето врз мајката, колку е важно папочната врвца после колку време да се клемува или да се пресече. Да, токму тоа читав дека сега малце се одлага тој период, така? Чи нам повеќе да се одлага тој период, да. Зашто така е тоа така? И пациентите многу читаат, значи многу често знае таткото да каже, да седи тука и да каже чекајте што малце папочната врвца нека нека поседе, да. Така да има многу убави, многу прекрасни моменти кои што ги делам на работа. И Чи нам имавме и тројка, така? Имавме и тројка, три бебиња имавме родени, меѓутоа понекогаш имаме и моменти кои што се за жал. Нели кога станува збор претежно за карциноми, кои што се поретки во денешно време под причина што жените, ви реков, почесто доаѓаат на гинеколог, меѓутоа имаме и такви моменти, имаме
неколку пациентки млади кои што има карциноми на овариуми, кои што меѓутоа Велите млади, колку години? околу 22-3 години, меѓутоа сите тие интервенции завршија добро и после терапијата завршија добро и ние сме многу среќни секогаш кога ќе дојдат да не посетат и да не видат и да споделат како го живеат животот. Сега, една од тие пациентки дури остана бремена, имаме и новороденче. Супер, супер. Вилиме, во нашата кампања Здравје без стигма, без срам, без ништо. Така. Оти се уште во општеството се зборува за нешто такво, дека жените се срамат, плашат или одлагаат да одат на гинеколог. Оние некојаш се срамат да прашат. Ева, например, ако жената има проблеми со мокрење и ако не сакано испушта мокрач, она смета дека тоа е срамно. Дека не може да го праша или смета дека е нормално или смета дека треба да се крие за сето тоа. И не го решава проблем. Па нити го соопштува на гинекологот, иако иде на контрола, нити го соопштува на некој друг, нити пак го решава проблемот. Поготово жените, например, кои што се постари, кои што може од време на време да им се јави по некое крварење. Она што треба, она што сакам да го потенцирам, после завршување на значи со почињање на менопаузата или тоа е година дена од последната менструација. Секое крварење што ќе се јави на жената не е нормално. Значи, секое крварење на жената што ќе се случи година дена по завршена менструација мора да ја натера да отиде на гинеколог. Пошто некогаш тоа е ран симптом за карцином на слузницата на матката. И ако се јави на време? И ако се јави на време, овој тип на карцином, поради тоа што има рани симптоми, се лекува во прва фаза и секогаш е, мислам, прогнозата 5 годишна е 99% скоро преживување. Значи, мора да внимаваат жените на своето тело. Не знам, се појавила се зголемил стомакот. Имавме пациент се зголемил стомакот, сметала пациентката дека можеби е се здебелила, меѓутоа другите екстремитетите или другите делови од телото не се зголемиле. Значи, секоја жена си го познава своето тело, знае што е добро, знае што е неочекувано за неа. Се што е неочекувано, све што е надвор од нормала би требало да ја натера да посети, не мора гинеколог, општ лекар кој што понатаму ќе ја насочи каде треба да оди. Што е со новите генерации што доаѓаат? Тоа се сите оние млади жени кога прв пат треба да се јават на гинеколог, дали едукацијата во училиштата е доволно, дали едукацијата во невладиниот сектор е доволно, колку вие како гинеколози влијаете за таа поголема свесност, рекоте дека е подобра за разлика од младите години. Но што е кога зборуваме за надвор од Скопје, не во руралните средини, дали имате некаков таква информација како е во другите помали места? Претпоставувам дека сте приметиле дека Скопје е многу поголемо од тоа што беше, од причина што младите својот спас го бараат во Скопје. Да. Нели доаѓаат да учат, доаѓаат да студираат, доаѓаат да работат и многу и остануваат. Да. Така да голем дел од нив веќе се во Скопје ги имаат достапни сите алатки што треба да ги имаат за да се обратат на гинеколог и сметам дека многу често се обраќаат, дека свесноста е многу поголема, дека не се они проблемот за кој што треба да дискутираме. Проблемот со овие постари пациентки кои што сметаат дека можеби завршиле репродукција или завршиле со нивниот сексуален живот и нема зашто, нема што не престанале да бидат жени, така? Да, сепак треба да се нема што да бараат на гинеколог. Меѓутоа сметам дека на невладините организации дека одредени училишта, претпоставувам, школите се работат добро својата задача со тоа што во сите од нив има подредени часови кои што се во однос на хигиената, интимната хигиена, во однос на сексуалното здравје, во однос на репродукцијата, во однос на тоа како треба да посетуваат гинеколог. Тоа што ме прашавте како да посетуваат гинеколог, значи сметаме дека од прилика после сексуален однос, првиот сексуален однос за 6 месеци до година дена. Меѓутоа, ако девојката има 18 години и немала сексуален однос, она би требала да посети гинеколог. Поради тоа што ние не работиме само преку вагина, него ние работиме со ултразвук кој што се работи преку стомак. Она може да нема никакви симптоми, меѓутоа да има некои промени, например полицистичен оваријален синдром, да има некои промени на овариумите кои што ние со ултразвук ќе го видиме. Така да Иве нека го запомта това, након имаат односи 18 години е катов кога треба да се јават на прв гинеколошки преглед, ако ништо друго да се запознаат со методи на контрацепција.
Да, колку често пати зборуваме за уринарни инфекции, што е причина за едно таква појава, како вие ги третирате? Значи, многу зависи за уринарни инфекции за возрастна пациентка. Ако станува збор за возрастна постменопауза, тоа се вели во народот, мислам, дојде еден нов израз за тоа, како генито-уринарен синдром на менопауза и на постменопаузата. Причината овдека не е инфективна, односно не се бактерии, не се вируси, него причината е недостаток всушност на естрогенот. Поради недостаток на естроген, на кој што се осетливи е вагината и притоа и бешиката, кај пациентката обично многу често се јавува потреба од многу често мокрење, или како резултат, пошто во тој период се јавува кила на бешиката не може, односно мочниот меор не може да се испразни целосно и поради тоа што не може да се испразни целосно, останува одредена количина на мокрача внатре и таа е баш убаво место за намножување на бактерии да направи после тоа инфекција. Кај овие пациентки, покрај тоа што ги третираме на пример со антибиотик, нив ги третираме и со локален естрогенски крем. Ке не се многу баук кога ќе кажам хормонална терапија, меѓутоа еве сега за овој локален естрогенски крем да кажам дека да појасниме тој интересен термин кој што можеби ние често читаме, се користи вагинално, не се користи секојдневно, може да се користи еднаш неделно. Има огромен број на студии кои што се направени во светот и кои што покажуваат дека не зголемува ризик ниту за карцином на дојка, ниту зголемува ризик за тромбоемболиски компликации, од што се плашат нели пациентките или од што се плашиме ако ги дадеме да ги пијат тие лекови преку уста. Тој помага од причина што доколку има рецептори на клетките, ќе го фати естрогенот, ќе се зголеми дебелината на епителот и поради тоа овие симптоми кои што ги има на уринарна инфекција ќе се намалат или пак скоро ќе исчезнат. Меѓутоа имам уште еден тип на уринарни чести инфекции кои што се јавуваат во репродуктивната возраст. Овие инфекции се поврзани рецидивантни велиме поради тоа што на пример на пациентка ќе ви кажа јас имам 3, 4 или 5 во текот на една година. Во најголем број случаи се јавуваат после сексуален однос, се смета дека најверојатно кај одредени жени има одреден резервоар на бактерии во уретрата или во вагината кои што при сексуалниот однос се пренесуваат. И денеска во светот се обиделе на многу голем број начини сето тоа да го лечиме, поради тоа што е упорно, долготрајно. И постои еден вид на хронична терапија, која што, например, таа пациентка пола од дозата на лекот го прима месец или два, и постои уште еден тип на терапија во која што се вели дека одредена мала количина на доза на лекот пациентката треба да земе по сексуален однос. Да. Тоа го правите вие како доктор, така? Да, тоа го препорачуваме зависно од пациентката што би сакала и како би сакала да ја третира таа инфекција. Секако, дека претходно ќе земеме брисеве да видиме да не станува за нешто посериозно, уринокултура или брисеве, да не станува за нешто посериозно што треба да го лечиме, и ако испадне дека сето тоа е негативно, онда начинот на кој што можеме ние тоа да го третираме, за да немам проблеми пациентката е тој. Да, и тоа не мора да се тематичен, може било кој да дојде, кој било пациент да ве побара и да консултација со вас, така? За консултација, да. Да, па вие ќе упатите, претпоставувам таа бариера помеѓу да прашам и како ќе ме примат и на кого треба да кажаме, се уште добро, апсолутно. Енигма, така, за некого. Да, меѓутоа сега многу повеќе читаат, така да кога ќе дојдат они што веќе се спремни со прашањата што сакаат да ме ги постават. Да, хормонална терапија, еве да споменеме. Што се нуди од хормонална терапија во однос на проблематиките кои што ги спомнавме? Хормонална терапија, ако зборуваме за менопауза, точно. Ако зборуваме за менопауза, хормоналната терапија која што се нуди во последно време се модифицира. Порано беше една терапија за сите, меѓутоа не сме сите исти, нели како што реков, и сега се модифицира, станува збор за хормонална терапија во која што хормонот е биоидентичен. Биоидентичен значи дека е ист како хормонот кој што ги лачале нашите овариуми пред да влезат во менопауза. Како го лови тоа науката? Науката го лови, нели? Постојат хемичари кои што тоа го работат и кои што тоа го прават.
И ние ги имаме тие хормони кои што ги имаме во облик на во Македонија во моментот ги нема, да ги набавуваат од надвор, кои што ги имаме во облик да ги пијат, меѓутоа во последно време во светот се форсираат лепенки со такви биоидентични хормони кои што всушност се лепат на рака, на бут или не знам каде, се менуваат на 3 до 4 дена зависно од производството, од количината на хормонот кој што ги има. И причината зашто ги даваме кај овие пациентки нели првен разговор со пациентката, дали она би сакала, не сака да прима таква терапија, меѓутоа е тоа што на овој начин ние ја одлагаме остеопорозата која што се јавува во периодот на менопауза поради недостатокот на естрогенот и обично ги даваме кај пациентки кои што имаат многу изразени валунзи, тоа се топлотни бранови. Тоа значи дека одеднаш пациентката која што седи, се вцрви целата, например, од главата нагоре, почињаат палпитации, почнува да се поти, многу почесто тоа може да се јавува во текот на ноќните сати, што значи дека го губи и сонот. А во репродуктивниот период, кога ги даваме хормоните, некогаш ги даваме кога сакаме, например, за контрацепција, некогаш ги даваме кога сакаме, кога пациентката, например, има ендометриоза и кога сакаме да го одржиме таа ендометриоза или таа циста на одредено ниво, додека пациентката не се одлучи за репродукција, не сакаме да оперираме, поради тоа што според новите ставови секој ендометриом кој што е под 5 сантима е подобро да се остави него да се оперира доколку нема малигни карактеристики, поради тоа што ако се оперира кај таа пациентка ќе намалиме оваријалната резерва. Така да тие се или пак по желба на пациентката кога ги даваме хормоналните. Да, спомнавме дека кога се карциномите во прашање како најстрашен облик на болест на разболување, се помлади личности се јавуваат дека имаат некаков карцином. Има ли превентива за карцином на кога е во прашање женско здравје? Значи, постои превентива за карцином на грло на матка и таа е превентива која што е 100%. Тоа е вакцината? Или не? Тоа е вакцината, као примарна, нели? Да. Примарна превентива, како секундарна вакцина, како секундарна превентива ќе биде пап тестовите кои што се взимаат. И терцијарно би било доколку се види лезија да веднаш се третира. Например, доколку ние колпоскопски сега јас за да го објаснам видиме одредена лезија која што сметаме дека може да е предизвикана од хуман папилома вирус, ја третираме веднаш со тоа што со идејата е да пациентката не ни се изгуби. Разбирате, ако речеме на пациентката да дојде за 2 недели, па јас не можам за 2 недели, па за 4 недели, тоа може да се расшири или да се зголеми. Така да има еден проект на Светска здравствена организација која што вели дека до 2035 година во светот не треба да постои карцином на грло на матка. Тоа е супер. Тоа е одлично, значи за тоа имаме превентива. Превентива за карцином на слузница на матка немаме, меѓутоа имаме рани симптоми, кои што реков претходно, и секое крварење кое што е надвор од нормално крварење или кое што се јавува во менопауза, е всушност ран симптом некогаш на карцином на ендометриум и треба пациентката да донесе на гинеколог кога ќе се фати во почетен стадиум. Она што не плаши, зашто се уште немаме превентива, е карциномот на јајници. За карциномот на јајници, поради тоа што е внатре во организмот, првен најчесто многу касно се открива. Не постојат некои ние имаме туморски маркери, меѓутоа тие не се строго специфични за карцином на овариумите. Направена е голема студија во која што се направени, например, 5000 жени каде што се испитани овие туморски маркери, каде што се добиени голем број на лажно позитивни и лажно негативни резултати. Поради тоа, они се препорачуваат кога јас веќе ќе видам лезија. Кога пациентката ќе дојде, јас ќе видам дека она има нешто на овариумот и онда секако дека ќе ги направам туморските маркери. Меѓутоа, ако она не дојде да се отиде само да се ги направи туморските маркери, не значат ништо. Така. Сега, што би било превентива, некаде на година дена пациентката да доаѓа на редовни гинеколошки прегледи, каде што ултразвучно ќе се визуализираат јајниците. Некогаш и тоа е касно, некогаш може за од еден до друг гинеколошки преглед да се развие одреден карцином на јајник. Мислам со таа брзина, така да ние, меѓутоа тоа е пак, сепак, некој вид на
превентива која што ја правиме. Значи еднаш годишно да дојде на гинеколог. Да, и сите овие пап тест, се што треба, ќе се договори со гинекологот, дали треба пап тест, дали кај таа пациентка нема потреба повеќе од пап тест. Меѓутоа ултразвучен преглед еднаш годишно на секоја пациентка без оглед на нејзината возраст, значи на секоја жена и треба. Да, споменавте неколку странски искуства, колку нашите доктори, еве конкретно вие следите она што се случува во светот, во науката и медицината, е поврзано со вашава Да, апсолутно, поготово еве кај нас во болница го следиме тоа поради тоа што ги имаме сите пристап до сите интернет бази на кои што можеме да влеземе и да ги најдеме сите нови податоци и сето она ново што се случува во светот, сите оние големи студии, било кои студии кои што се направени, заклучоците кои што се изведени, така да сето тоа ни е возможно да можеме, значи еден дел од работниот ден го посветуваме всушност и на новитетите во нашата струка. Така, при крај на разговорот порака од вас до сите млади девојки кои што во иднина треба да станат мајки, сопруги, до сите оние кои што сакаат нели да формираат семејство, бидејќи тука сме нели со нашиот тим за породување и грижа за бебето и мајката, и до сите оние кои што се веќе со завршен репродуктивен период, жени, што би им препорачале на овие неколку групи, што е нешто генерално за сите исто и посебно нели за секоја категорија. Да, за сите исто би било дека еднаш годишно да го посетат својот гинеколог, не мора да биде тоа кај нас, може да биде и матичниот гинеколог, еднаш годишно да го посетат. Меѓутоа, доколку осетат симптоми кои што се многу поразлични од она што им го кажува нивното тело, тогаш посетата на гинекологот да биде почеста. И сето нешто што ќе ги натера, како например абнормално крварење, ирегуларно крварење, појава на појачен секрет, појава на болка во малата карлица, појава на оток во малата карлица, појава на чести уринарни инфекции, сето тоа да отидат и да се јават на гинеколог. Така, колку мажите треба да се грижат за своите сопруги? Колку машката популација некогаш одговорна за одредени ситуации. Значи, да завршиме еве со тоа. Еве да завршиме со тоа. Јас имам пациентки кои што доаѓаат со своите сопрузи и кои што не сакаат да го започнат прегледот додека не влезе на нивниот сопруг, поради тоа што не сакаат нивниот сопруг ги натерал да дојдат кај мене, поради тоа што не се жалела дека има топли бранови, дека има крварење или дека има нешто. И сопругот бил тој кој што го закажал прегледот и да го почекам ако може мојот сопруг да влезе во текот на прегледот за да слушне што ќе ме кажат. Така да сметам дека сопрузите во последно време се грижат доста за женското здравје, партнерите не мора да се сопрузи, апсолутно дечковци, партнери, било што се грижат за женското здравје, а претпоставувам дека и обратно. Најверојатно уролог кој ќе имате овде ќе го прашате колку жените се грижат за машкото здравје. Обострано е тоа. Да, претпоставувам дека е така. Да, докторка Ирена, ви благодарам за овој прекрасен разговор. Чинам малце ослободивме некои од господите, од табу темите кои што беа, за да се проговори. Повторно ќе ги повикаме нели во нашата клиника за секое прашање, тука сте вие. Апсолутно. Така и лично да се сретнете со било која жена, да објасните, па и се понатаму да се третира доколку има потреба. Ви посакувам успешна работа, пред се многу родени бебиња во иднина, тоа е најубавото и многу решени здравствени проблеми на сите жени што ќе дојдат. Да, јас благодарам многу на поканата, јас се надевам дека успеавме да одговориме на прашањата кои што ги интересираат нашите гледачи, за сето оно што не успеавме, што не најдовме време, слободно ќе ме најдат на интернет страната, таму има мој мејл и слободно може да ме пишете. Токму така е, вие дадовте најубавата одјава. Јас само можам да ги поздравам нашите гледачи. Следниот подкаст исто е во среда. Повторно ќе биде посветен на женското здравје. Следете не за сите прашања. Тука сме да одговориме. Напишете во коментар на нашите социјални мрежи, на YouTube каналот. До следното издание од мене и од екипата пријатно.